Македонскиот просветен деец и револуционер Јосиф Даскалов, роден е во Кратово во 1868 година. Цврст како карпа по карактер, храбар до бескрај, но и скромен, достапен и дружелюбив. Доживеал страдалнички и маченички мигови, понесен од љубовта кон својата татковина Македонија. Потекнува од семејство кое дало бројни и чесни свештеници, а самиот Јосиф по завршување на четврти клас во Тјустендил бил учител во Скопје и во Кратово. Паралелно со тоа, а потајно турските власти, Даскалов, уште како многу млад, бил основач и член на револуционерен кружок во родното му Кратово. Да не те следеа, Даскале. И Фенерджијата е нивни должник. Не бери га, еле, отче. Туку, слушнав за ова, ма некако не ми е верно. Да, да. Учителот од Новосело е веќе во конаците. Мора да е нешто многу важно, што Делчев лично ни доаѓа, а? Ајде. Османлиите на глава ни се качија. Со векови газат по нас. Мислите, некој одстрана ќе мрдне со малиот прст да ги спречи во тоа? Браќа, секој си мете пред својот прак, така и ние. Треба еднаш да им ги покажеме забите, да разберат еднаш дека не сме баби мајката. Дојдов овде, не да ви попувам, за наведнати глави што сабја не ги сече, зашто наведнатите глави сонце не гледаат. Дојдов да ве подсетам дека не сте робови. Сакам целиот народ да верува во она во кое што јас верувам. А тоа е слободна Македонија. Затоа ми требате. Ти, брате Јосифе, и ти, оче Козма, формирајте келии на организацијата во целиот регион. Вооружете ги четите дозаби, парите не се проблем. Потоа, удрете по ќелешите без милост. Некое прашање? Па тие и овде се... Мнозинство. И многу се серт. Многу се опулени. Ако се тие серт, ние ќе бидеме посерт. И Галиба, ќе бидеме и поумни од нив. Ќе се организираме во најголема тајност. Нека помислат дека се безбедни, а потоа ќе ги удриме. Кажи, кажи, оче Козма. Манастиров бил и ќе биде слободарско гнездо. За прв човек на Кратовско-Злетовскиот реон, го предлагам овде присутниот Јосиф Даскалов. Искрен човек, патриот, рака во оган ставам за него. До сега не сум чул лош збор за братот Јосиф, ама редно е тој да одлучи. Тоа е голема чест за мене, брате Гоце. Епа, да наздравиме со црвено вино. Да наздравиме. Браќа по идеја, а се надевам наскоро и по оружје. Камбани ни бијат во дамарите. А за моја десна рака ќе го назначам учителот Михаил Миладинов. Уште од утре ба да им го загорчиме животот на фесовите. Тогаш за Македонија. За Македонија. За Македонија. Thank you.
Толку на време, браќа. Што туку долу поминува некој запти? Опа, пушки, а? А патрони? Има, има, Јосифе. Кој и каде ќе превземе? Трајко баба Дедин, ќе ги сокрие во Кујковската пештера. Човекот е видра. Зад граница да не предупредија. За честени патроли. Тупчат фрети со разна стока, само за да најдат бомби. Ајде да се сокриеме. Под лавоко во шумата. На копитата ставете им крпи. И... само уште вечера да ја нема месечината. Ми прати, арами, шејтани, гнасни, кјаусти, сака да ме ограбат, да ме убиат, да ми го запалат и магимото. Ах, Махмуд! Махмуд! Летај! Брзо! Донеси ми го, ја таганот и револверот! Арами! Арами! Чази мага, а? Ти се намочам во името да ти се намочам. Аха! Види! Види, види! А? Се преоблековме во турски, низински униформи, ама признај, на нас поарно ни стојат. Хајде ме легувајте внатре! Хајде, брате! Пљачко, сувајте се со ред! Идете пеленаче да земете! Каде, Ќази? Каде? Каде? Слушај, Ќазо. Ние не сме некои добри луѓе. Ние сме банда. Врховистичка, разбойничка банда. Ете, сега знаеш кој сме, Арно, ама нема никому да кажеш. Сосмре, ѓавол! Домашните на колена! Сечи глава, кој писне! Накитот од анамките да го земете и не заборавајте, дете! Болесно ке ни биде да избегаме од овде. Убиството на Ќази мага, иако се случило во Овиница, имало одмазнички одек низ сета поробена Македонија. Османлиите, дотогаш убедени во покорноста на христијанската раја, наеднаш почувствувале како клокоти слободарски искра среде населението. Веднаш преземале акција од пошироки размери, во потера по револуционери и притаени комитски чети, во потрага по закопани складишта оружје, во пресметка со јатаци. Им станало јасно дека на теренот веќе распослана мрежа од организирани борци, дека делуваа тајни востанички комитети. Решени во зачеток да го столчат секој обид за организиран бунт, турците го засилиле своето полициско и воено присуство. Злово, даскаре. Што? Три зла во едно. Ќази мага. Убиен и огробен. Дошле од Бугарија и пак пребегнале таму. Контрачетници, така се шушка. Сега турците нас ке не наведат. Турски патролџи. Наше бомби во оризот на Дончо Штипјанчето. Вапс. Феджите сега петурат по куќи, по подруми. Ке дојдат и овде. Знаеш што? Оди, предупреди ги сите наши. Ке отидеш кај Попалексо. Попалексо Шневовски. Кај Кусо Доне. Кај Коста Мангов. Ке отидеш. И кај Лигор. Нека фатат збег што побрго. Сила Бога не моли.
Дервиш Ефенди. Злогласен полицаец дури од Скопје. Валијата нема му дал да ги разреши овие две афери. Ајде ти дадов задача бргу. И не трече пред джамија, ке те видат. Даскале, засолни си ти, Даскале. Не црниот список си. Не можам луѓето што сум ги примил во организацијата. Да ги останам тука под терор. Тоа не е честно. Местото ми е тука меѓу народот. Бегај. Бегај. Полнија затворо со наши луѓе. А овие помладиве демек сме ги завеле, ке ги пуштат. Ама нас главните, ке не те. Големиот Бог, нека ни даде сили да издржиме. Нивниот алах против нашиот Бог, а? Само се ми се чини дека шилец од джамија ке пробуши Исусова фреска воче. Истиш. Како што се договоривме, браќа? Не признаваме ништо. Тие не не апсат на слепо, тие многу добро знаат кое што е во организацијата. Слушаш, оче? Мати гази джелат. Јосиф Даскалов, ако се уште не си испуштил душа, нема да те огрее тоа сонце, деденица. Подосна, подобро ке се запознаеме. Кутре, Дјаурско. Ајде тргај пред мене. Шеси четири души у зандана. Е, се уште се пофаќа тие подбуцнувачи, тие раководители, тие што ги терат луѓева за некаква каурска слобода. Насани. Ајде! Седи бе, Даскале. Седи бе, седи. Седни ти си научен на стол. Овој го запозна. Исо Шејтан го вика. Да не му хваднеш у раце. Тие што му прошле низ раце, редко се живи. Колку души ти останале живи, Исо? Бир, Ики, Дор. Ау, Ики. Ики. Разбрав. Слушай се. Ние треба да си поразговараме како луѓе. Во себе може да се пцуеме, ама ти ке ми ги кажеш, ака си ти имиња. Ако едно ми премалчиш, има бос во жар да газиш. А Исо, Шејтан, има да ти напика шпици под ноктите, има да се дереш така што има да ги сруши сите мостови низ Кратово. Разбра. Видете, јас сум учител. Јас не морам да го сакам султанот. Да. Ама не сум против него. Неко ми има на кој дошен. Ние сите овде сме семејни луѓе. Си ги гледаме децата, семејството, куќата. Ја! Види се. Фатив ме курир, твој, сокрил писмо у грна. Ефрем Шантрачки. Сагаш ти совачам? Сакаш да те совачам со него? Не треба. Не треба. И?
ќе се соочам со Исо. Ајде, трај. Стегајте за ми, браќа. Даскалот ни е пример како треба со душманот. Белезите ви се гордост. От има разни победи. Ме закла со 101 година. 101 за тоа. Јас им реков, за мене една, за вас 100. Каде ќе не носат, знае ли? Мала Азија, Анадолија, подрум Кале. Тоа е друм во еден правец, оче. Водата и бунтот ништо не може да ги запре. Други ке дојдат по нас, даскале. Пенчо, Пенчо, лај. Пенчо, Пенчо, лај, пушти ме да го видим. Ште? Мрдам се, бе! Ти го дрвам, го пушти ме, бе! Иако скокнал од голема височина, Јосиф Даскалов паднал на карпа во речното корито. Турците го оставиле таму, убедени дека нема да ги преживее тешките рани. Сиот искршен и во бесознание, на студен камен во изземната ноќ. Неговото кутре Пенчо го пронашло полумртов и квичело до него, затоплувајќи го со крзното. Со белилото на идниот ден, се уште живиот Јосиф бил прифатен од своето семејство и долго лекувам во домашни услови. Но што малку закрепнал, за птиите пак го привеле во кратовскиот затвор. Сепак со издаденото и раде за обшта амнестија на султанот Абдул Хамид II, во 1902 година, Јосиф Даскалов, игуменот Козма и уште 20 затвореници од Кратовско биле пуштени на слобода. Јосиф му се вратил на своето семејство, сопругата и синот Павле. Се занимавал со трговија на ситно, колку да ги прехрани, но ја продолжил и својата револуционерна дејност. Собирал оружје и муниција низ кратовскиот крај, примал нови членови во организацијата. Екзархијата демнела миг да го ликвидира. А тоа се случило на 7-ва приредба дадовте учителе. Добра, добра. Еднаш ни е патронен празник Свети Кирил и Методи да им се свети името. Амин, амин. Хајде. Ефтимчо. Оре, убаво е. Ефтимчо. Ефтимчо. Опој, го поздравиш? Не е обдежен.
Ајде одам јас да видам дали останало нешто остаткото да подкастере. Само да учите. Епајде. Ајде деца, право дома, бегајте. Добедање. Ајде, да не учите песната за утре. Епа, ајде, а? Кој пие, зло не мисли. Така. Ајде. Здрави. Убава приредба, да. Убава. Кој сум? Ете кој сум. Те отру Стојчо Трупчев, врховистички платеник.